Конгресниот центар и центар за доживотно учење и подобрување на вештините на Универзитетот Гоце Делчев, за кој што веќе неколку пати пишувавме, кажувавме како се реконструира и што се се прави преку проект за кој што ќе слушнете нешто подоцна, доживува своја потполна искористеност во поглед на она што веќе е опремено. Студентите на Факултетот за туризам и бизнис логистика се овде и во цел на настава, во цел на пракса и во цел на добивање на комплетна функција на самиот објект. Слушајте од нашите соговорници за што станува збор и што се плановите со Конгресниот центар. Почетокот на проектот кој што започна пред скоро 2 години, денес го доживува скоро својот крај. Имено, проектот треба да заврши некаде на 18 декември, официјално, и тоа ќе означи една успешна приказна на Универзитетот Гоце Делчев во градењето на капацитети за стекнување на практични знаења за своите студенти. Да подсетиме дека објектот кој што е позади нас, поточно амфитеаторот, трапезаријата и кујната се целосно опремени преку инструментот за предпристапна помош на Европската унија за прекогранична соработка во соработка со Американскиот универзитет во Бугарија. И ми представува особено задоволство да кажам дека ова денес е всушност доказ дека проектот бил целосно оправдан. Имено, ова е веќе втора обука на студентите од Факултетот за туризам и бизнис логистика, кои се стекнуваат со практични знаења во објектот кој што е подигнат токму и за тие цели. Проектот наскоро ќе го доживе својот крај, но верувам дека сите оние зацртани планови за развој на Факултетот за туризам и бизнис логистика, како и на останатите факултети од Универзитетот Гоце Делчев, ќе бидат преточени во практика, бидејќи овој објект ќе пружа мноштво можности. Пред се, за настава во природа, за одржување на еднодневни семинари, кои што се од особено значење за пренос на знаење и технологии помеѓу како меѓу наставно научниот кадар, така и за студентите. Останува да се надеваме дека делот од хотелскиот капацитет ќе може да биде реновиран во прифатливи рамки, со што ќе се створат можности за повеќе дневни престои, а се разбира со самото тоа и за живување на овој комплекс во целина за потребите на универзитетот и за неговите факултети. Центарот за доживотно учење на Универзитетот Гоце Делчев е домаќин на некој начин на оние на кој што треба да биде. Студентите од Факултетот за туризам и бизнис логистика се овде во рамките на наставната програма и на она што треба да им се пренесе како знаење и од професорите, но и од постарите студенти на оние кои што се во пониските години. Разговараме со професор доктор Нако Ташков. Професоре, што е идејата, што се случува во Центарот за доживотно учење со студентите овие 3 дена? Значи, може да кажам со задоволство овој центар кој што го спремавме да биде во функција на Универзитетот Гоце Делчев, поготово за нашиот факултет, за Факултетот за туризам и бизнес логистика, веќе од теорија, од предавалните преминуваме на терен, односно во она што е професијата, самата професија. Денес се моментално се наоѓа студентите во втора година од насоката гастрономија и исхрана диететика, каде од теоретскиот дел го преминуваме во практичниот дел, значи сето оно што е во теоријата да го видат на лице место и во практичниот дел, односно да видат како функционира еден комплетен угостителски објект, почнувајќи од кујскиот блок со сите свои оделенија, со целокупната опрема која што е потребна за квалитетно извршување работа, така и за ресторанскиот дел и за останатите наставни единици кои што се необходни студенти да ги видат во живо, односно на лице место. На некој начин ова е и пракса за студентите кои што се во повисоките години, а настава за оние кои што се во пониските, така? Денес имаме комбинација помеѓу студентите кои што се на хотелска ресторанската насока веќе 4-та година. Тие се наоѓаат во кујскиот блок, каде што го припремат ручекот за студентите, нивните колеги. И тоа значи посебно задоволство, бидејќи во иднина овие студенти кои што денес им приготвуваат, веќе во наредниот период ќе треба да приготвуваат храна за другите студенти кои што ќе доаѓаат генерацијски. Значи така е планирано, генерацијски се променуваат, односно студентите да приготвуваат и да се служат сами. Дали тоа значи дека овој центар практично ја добива својата вистинска намена како да е наставен центар за самите студенти? Па тоа е и функцијата на овој наставен центар кога се планираше проектите, кога се прават, значи Факултетот за туризам и бизнес логистика, насоките кои што ги има соодветни за од областта на гостинството и туризмот, директно ќе бидат вклучени во
овој центар и ќе бидат покрај во функција за самиот факултет, ќе бидат во функција и за самите, за самиот универзитет. Значи, ние факултет за туризам, бизнес, логистика стои на располагање за сите наставни програми кои што ги има на универзитетот да биде во функција да и служи на студентите. Благодарам. И студентите од факултетот за туризам и бизнес логистика се во центарот за доживотно учење на планината Плачковица. Разговараме со една од нив. Да се представите. А јас сум Милка Стојковска, студент на хотелско-ресторанската насока на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Четврта година, така. Да, четврта година. Колку што знам, не е прв пат да си овде заедно со своите колеги во овој центар за доживотно учење. Значи ли тоа дека ја усовршивте работата овде? Сметам дека јас и сите мои колеги кои се моментално овде и оние кои што воедно ми се кои што заедно со мене се супер во својата работа и веќе нема одел кој што не го знаеме, мислам, сето тоа заедно во кујната и сервисот можеме да ги споеме и да организираме на навистина добра структура на сето тоа. Така, вие денеска сте практично во функција и на настава. Практично спроведувате настава овде. Зашто станува збор? Што е целта на она што се случува овие три дена на Плачковица овде во центарот? Станува збор за ние уште да ги изголемиме нашите вештини во врска со подготувањето и послужувањето на храна, а се разбира и нашите колеги кои што моментално се овде да видат како ние сето тоа го усовршуваме, истовремено имаат и предавање во амфитеатарот овде и се запознаваат одблизу со тоа како една современа кујна треба да изгледа и да функционира. Минако студентите одат и на пракса, колку што знам и во други објекти, меѓутоа која е разликата кога си има собствен центар каде што се чувствувате како на свое? Па, бенефитот е огромен лично за мене, но не само туку и за сите, бидејќи ние предходно и извршувавме вакви типови на пракси во објекти кои што се како во државата, во најелитните туристички центри во Охрид, се разбира и надвор од неа во Германија, каде што имавме прилика сето тоа практично да го би рекла совладам. И сега овде ова е навистина еден огромен бенефит кој што сметам дека и за идните генерации ќе послужи навистина многу. Веројатно и за овие студенти кои што се овде се во пониските години кои што ќе одат по вашите стапки. Благодарам на разговорот. Благодарам.